Гледајќи пазарен потенцијал што другите не можат да го видат, Stellantis реши да ги испровоцира европските купувачи на кои ќе им го понуди Dodge Charger. Американскиот мускулест автомобил ќе доаѓа и во двете своји изданија, бензинското и она на струја со суфикс Daytona. Обликот и пропорциите се препознатливи, а како механичка основа е искористена големата STLA платформа, која ќе се среќава и во идните модели на Alfa Romeo и Maserati. Таа во подницата вдомува батериски блок со искористлив капацитет од 94 киловат часа, кои ќе ги напојуваат со струја електромоторите со 456 и 630 коњски сили. Погонот на сите тркала обезбедува достојни перформанси, а за впечатокот да биде комплетен, Charger Daytona е опремен со посебен издувен систем, всушност звучник сместен во издувен лонец кој создава звук со интензитет како оној на Hellcat верзиите. Бензинските модели ќе го имаат новиот 3-литерски шесцилиндричен агрегат кој ќе обезбедува 420, односно 550 коњски сили.